meio dendon sejou delícia. Se cai na toi, você te misli, o cripto é tvoi. E košmar, to je moj, redoknik pred kukjem pran. Skrijem pogled, toliko blan, ko pon. Sekoj den si ti, pod ista streja. Gula pelno vozdu smeja. Ladna kako led, a bujna kako cvet. Stojam dolgo, dolgo jac, gledam čudno i bez lac, ko ne. Čija si, na kogo radosti mu nosiš? Zvezda si, o nekoj oblak, kako plan. Čijak si, i koj ti gali, dok ti kosi. Ti znam. Jedan dom, što ne se zori, skrine toj motanži gori. Mora da si ti, od nego, jedan del, jedan dopir toliko mal, jedan bakneš, što se mal. Na koho radosti mu nosiš? Zvezde si, šikitita, po nekoj oblak, kako plan. Čija si, i koj ti galin dobri gosi? A mi tu ime ne ti Na moje ogromno zadovoljstvo večerva. Dami i gospoda, jedan jedinstven mister Stefan Lazarov. Dajte bend aplauz. Sjem pak mi tamo. Dobra ti Stefane. Večer. Ovo me radovi, ve gledam вака, изгледа све светски, да се ги поздравам и вашите гледачи. Стефан, еден период од животот помина токму во ова студио. А тука поминав еден период кој што ќе го паметам целиот мој живот. Еден ТВ во ова студио. Своите почетоци, своите проблеми, своите убави моменти,
она што ме направи да сум денеска, мислам дека баш ме направи тоа во ова студио. Не ми е проблем да кажам дека Боки 13, Бојан Јовановски е човекот кој што ми даде шанса и ми помогна да го движам патот кој што го движам се уште. Браво. Е, сега, апсолутно сакам да кажам дека, нели, да не сум си се трудел сам и да сум се борел не се тоа што сум го поминал, немаше да бидам ово што сум денес. Убаво е, кој ќе кажеш и кој ќе признаеш во животот од кај си почнал, кој ти помогнал. Апсолутно, мислам дека нема поголема човечка особина е да дадеш признание на некој кој што ти помогнал и кој што бил битен дел од твојот живот. Ти си релативно младо момче, Тивко дојде, настапи така како што настапи и постигна една кулминација. Па јас сум предпоставувам дека во вистинско време на вистинско место кога веќе некако телевизијата и социјалните мрежи разликите се видливи, а јас успеав да ги искористам оние на социјалните мрежи, таа млада публика да ме гледа, а сега веќе повозрастната која што гледа и телевизија, но почна да гледа и социјални мрежи. Имаш ли информација точна каква е таа публика што те гледа? Моментално, фала му на Господ, со подкастите ме гледа цела Македонија. И слободно можам да кажам дека веќе ме гледа и публика над 50 години, ако можеме да кажам. Дали Стефан чувствува моќ од аспект на медиум, медиумска моќ? Кога ќе се погледнеш само угрело со Савајле, ќе станеш и ќе кажеш: "Јо, Стефане, ти си бе човече чудо." Јас сум научил да бидам скромен, ама не, нема да излажам. Не си кажувам, Стефане, дека си чудо, меѓутоа чувствувам дека иднината е во мои раце, ако работам како што работам. И нема ништо лошо во тоа? Па нема ништо. Јас се надевам дека тој канал кој што на почетокот беше детски, нели, што ќе правиш на YouTube, џабе се замараш, сега некако и самите луѓе ми викаат, од ова можеш да направиш телевизија. Така да сме здрави, живи, не знаеш иднината што ти носи. Ти си момче кое што вика во твојата биографија као фудбалска надеж. Што значи тоа фудбалска надеж? Играше фудбал некаде професионално? Работнички играв, баш во генерацијата на Мрме, Игор Ангеловски, кој што, нели, потоа селектор направи голем успех. Тие две години кога Работнички беше првак во купот и во лигата, па го победи Нортози, за малку не влезе во Лига Европа, јас имав 15 години и бев на клупа и во првиот тим. Што значи дека ја на 16 години веќе играв и за репрезентација сите, до 19 години. Капитен бев на своите генерации и само што не подпишав договор да заиграм во првиот тим. Но се случи една повреда која што за жал беше кобна и морав да престанам. Обично кога се збори, кај нас се збори за успех, се збори за човек кој што постигнал кариера, направил кариера, меѓутоа основното нешто што ги интересира луѓето секогаш се парите. Колку од еден бизнис инфлуенсерски оваков кој што го работиш ти, сега зборам дека ти си како Стефан Пандан, може ќе изгледа глупо преска, викам македонскиот бака прасе, ја не би знал со кого да те поистоветам, затоа што ти си едно своје момче, еден свој човек, човек изграден личност, која што више знаех тера кај гази и многу ми е глупо, не ме не сватиш погрешно, не можеш ти да бидеш бака прасе никогаш во живот. Меѓутоа, ја од инфлуенсери и луѓе кои што ги гледам на телевизија, сум го приметил бака прасе дека некој кој што седи, вози скапи коли, се расфрла со пари, оваха им растура 500 и вика пун сум со пари. Колку е тоа важно, колку е тоа реклама се и дали еден човек кој што се занимава со ова може стварно сериозно да биде толку богат да може да му пркоси на системот во кој што живее? Не знам да коментирам од негова страна и во Србија дали воопшто се заработуваат пари и дали може да се возат такви скапи возила, се докажа дека едно од тие му беше лизинг или рента. Јас друго би кажал, таква содржина може би ќе помине добро кај помлада публика, која што се возбудува на скапи коли, скапи возила. Меѓутоа, ако сакаш да привлечеш малце повозрасна публика, која што има кликер, не дека младиве немаат кликер, тука едноставно различни работи ти интересираат кога имаш 40 и кога имаш 18, нели? Така да, јас никогаш не би можел да се споредам со бака прасе, затоа што јас да, може би сум купил возило кое што за Македонија е над просекот. Меѓутоа, никогаш тоа не го покажувам дека е најбитно. Јас секогаш ќе кажам дека самиот успех и тоа кога прогресираш и растеш, парите ќе дојдат сами по себе. Ако се фокусираш ти на парите од самиот почеток, никогаш пари нема да направиш. Еве ти право вистинско прашање за тебе, убав збор кажа. Што мислиш колку е важно за едно дете? Што ти би препорачал на околинава, на луѓе кои што ги растат своите деца, кои што имаат малку повеќе од тоа што треба да имаат? На дете да препорачам или на родител? На целата јавност, што мислиш ти, како треба едно дете да има свој одгој или раст
во средината, ако е дете на богати родители, ако е дете на лимучни родители, дали треба да одскокнува во општеството? Не, апсолутно. Треба да се најде баланс. Мислам дека најнеправилно е кога родител има пари, ама не му дозволува ништо на своето дете со мисла дека ќе го разгали. Напротив, дозволи му онолку колку што е нормално за едно дете. Не му давај 1000 денари да дојде на школа, не му купуваје на 18 години возило 30.000 евра. Не го стави у проблем кој што знаеш дека би го ставил свесно поради тоа што го сакаш. Јас сметам дека се знае едно дете како треба да се е облечено, треба да биде исто со другарите, да не чувствува дека е ни помалку, ни повеќе. Секој свесен родител мислам дека може да процени што значи тоа. Апсолутно. Е, луѓе мои, убаво си тераме со нашиот Стефан Лазаров, а време е да ја најавам нашата втора гостинка, нашиот втор гостин, жената која што долги години е на театарските даски, жена која што покрај глумата го сака пеењето, ја сака музиката и е вториот бизнис во нејзиниот живот. Кратко и јасно потекнува од Пајко Мало, Жаклина Жаки Стефковска. Ќе бидам храбра, па дури може малку смешна јас. Но ќе ти бридам, ќе пропанели светот во тој час. И право во очи ќе гледам чудни очи твои, има ли бар, сакам да знам, за мене искра плам. Може друг, може друг, има начин, само што, само што тоа значи. Гледај ме нежно ти или грубо, јас ќе сватам колку волим, има љубов о што се сака, сака се прави како мене. Еве вака, за поздрави со рака. Јас немам време, знај, о што се сака, сака се прави како мене. Еве вака, да дојде потем крај, да дојде потем крај. Ќе бидам храбра, па дури може и малку смешна. Да.
една работа да се прашав додека пееш. Ако вака пее, како глуми за пењето да е втора опција? Така. Ти бидеш прес, дај ќе оцениш. Ако ова е втор бизнис. Оно ти е... Не, ова ми се свиѓа бизнис која, во најавата. Па да. Втор бизнис. А види, а тебе уметноста театарска ти е нешто што имаш одбрано како професија. И верувам дека многу од луѓето, 99% од глумците, реално тоа го сакале. Нели? Така. Некако музикава ти е љубов. Професија работа и љубовта твоја. Па да, јас прво почнав да се занимавам со музика, мислам навистина многу сакав музика од мала уште и многу случајно испадна да се запишам на факултетот за драмски уметности, затоа што повеќе ете се замислував како како? Како оперска пејачка. Многу сакав да станам оперска пејачка. Дали ти некогаш кога девојче која беше дома и кога сакаше да станеш оперска пејачка, знаеш да застанеш пред огледало и да отпееш некоја арија? Парла пио пиано, мене суно да, сентирей. Да, што на пример? Си пеам. Ра-ха-ха-ха-ха-ха-ра. Ајде да видиме. Не, но се малко сум на стината, не можам да го отпеам. Ми ти ова порано сакаш оперска пејачка да бидеш. Значи сега не. Така? И сега сакам. И сега? Да. И што, например, сега во некои представи баш имам така... Еве да замислиме дека сме на некоја аудиција кај што се примаат оперски пејачки и ти сега на секунда треба да кажеш... Јас имав бев на една аудиција во опера и балет, тогаш требаше се спрема оперета на Црната вдовица и тогаш веќе, само што завршив академија, меѓутоа не поминав на аудицијата. Кога имаш конкурирано на факултет за драмски уметности, и тоа што било пресудно за да те примат на факултетот, било тоа што ти си добро си пеела. Така да, на приемниот, значи мора да знаеш и да пееш. И требаше да одберам што ќе запеам, одбрав моја песна и така... Мислам дека тоа ми помогна. Стефан потекнув исто од музичко семејство, знаеш или не знаеш? Сега малце не го да го фалиме, остави ти. Ти све кажа, Влади Милчин, деветка... Може би не каниме, знаеш сигурно. Како не ја претпадам. Татко ми ја напиша музиката за не каниме, испанели Миле Кузмановски. Како се вика татко ти? Орце Лазаров. Орце Лазаров, мој татко ја напиша не каниме, иначе има сестра која што работи како глумица. Да, Марија Лазаров, она сега моментално студира во на факултетот во Тетово, што е. Она имаше исто некоја приказна, неа примија на ФДУ во Скопје на 18 години и после 10 години на 28 одлучи да се запише во Тетово и да. Сега јавно морам да ја пофалам, доби улога во турска серија. Сега Шардоне и Каберне, мистер Жаки, ти кој да, си пијуцкаме, си правиме муавет, а он за музика ти е, да, он да не ти запее. Ја поише да рапува. Два пути го сега го имат викнато на свадба, го имат на терена на запее, другата година никој не доаѓа. Да, по-добро сум со говори. Али? Не, да не изгасат гледачите емисијата. Немаш талент за музика, а, баце? Поиш имам слухот колку што знам да пеам. Ама имаш ама добар су... знам да рапувам. Слухот е најбитен. Имаш пиш, знаеш да рапуваш? имам десетина песни. Што? Ама тоа е трап. Тоа некој нов правец, твој правец, некој трап. Нас не спасува аутотюнот. Има едни коцки у Кубейсот и ако фалшираш, замисли го сега гласот ваков ти е и само ги местиш и испаѓаш топ, нема фалш. Тебе, за кого стои... све, за кого све имаш ти пишувано? Имаш за некој познат лик од наша оваа естрада? Стриктно за себе. Останете вие тука кај што сте. Нашата следна гостинка за која што мислам дека е исклучително убаво девојче, еден од најдобрите македонски вокали. Дами и господа, чест ми е да ви ја представам Александра Јанева. Очи заборави, нудим ти ночи чаровне и буѓење у постели пуни шечера. Испет зора, дерво дивле јеснена, оно плодова, кое нутко не треба. Анжели, нек ме чувају, када време оволи, дали човек све, баш све, на крају преболи. Заспао би сада ја на твојим рукама,
stego pino šeće. Dođi i osami, budim ti suze ko visere, moje namjere još su budi kiskele. Ето така и повидеќи утврдихме дека билото винце е вистината. Сега Александра, ќе треба ви каже, ова е вистина, врзана со нејзиниот живот, нормално вика, информациите викаат. Една од пејачките, која вика беше запросена во Париз. Замисли ти. А јас мислев не знам. Јали? Во градот на љубовта, Александра клекна, мислам. Да. И што се случи? Како те однесоа таму во Париз? На Кеопокрај сена. Па на 11 ноември всушност ми е навереникот роденден. И требаше јас да му честитам роденден, да снимам едно видео за социјални мрежи. Добра. И најдов едно така интимно место и му викам, ај, овде ќе се снимаме и ќе ти пратам честитка. Супер, викам, ми одговара. Он си имал друго испланирано во глава. И застанавме на Кеопокрај сена. Почнавме да танцуваме, јас си наместив видео да си снима. И така некако му се погоди убав момент, почна малце да се тресе и немаше многу време, клекна. Чекай. Не чекаше многу. И што извади он? Извади прстен, да. Луѓе имаше околу вас тука, знам која баш. Од левата страна имаше фотосесија на младоженец и невеста, од десната страна имаше организирано запросување, ние бевме во средина. Не, ма. Па сега ти види како притисок. Браво, бе, Бен, па дајте на аплауз, Александра, ја, ева, видиш ти, што е ова. Ти, кај напреди за просување? Не, се поише модерно кај нас. Ти не знаеш, нели? Не. Е, за моето. Јас запросив на Camp Nou, на Барселона, пред 91 луѓе. О, бе, се јави текна, браво. И Барселона го објави тоа, имаше 20 милиони прегледи. Те вело, таму ти е популарна. Ја го дигнав стандардот за запросување во Македонија. Да, па они видат одма од тебе и ова вика на сцена. Да, браво. Кој од колегиве би сакала да ти пее на свадба? Тамара Тодевска. Тодевска. Кажи Жара, кажи Жара. Убове, зашто? Убове, Тамара. Жара ќе пее повеќе од Тамара. Еми, Жаки, ово ти, например, кој би било на сватба, кај Александра Јанево, и сега тамо е уфорија. Некој вика, Жаки, песниче едно, кој би го направиле така да биде убо, да слушнат луѓе убо. Што би им отпеале, например? Кој би не викнал Александра на сватба? Сега вика, слушай, дечки, убо, ми се погодивте у емисијава, весело е, све е фино, дајте нешто да... Што? Во последно време на три сватби пеам една песна со која што се отваре, нели? Добро. Веселбата. И што е тоа? Првиот танц. Добро. Што е тоа? Тоа е една песна од Тереза Кесовија, моја прва и последна љубов. Ајде да видиме. Сакаш да чуеш? Не знаеш? Апсолутно. Ја знам да ти си драг многим другим женама, а ти си само мој, течеш мојим венама, поведи ме у нож. Uzmi me i ljubi me, zemlju dok snam,
nikad ne probudi me, za te živim ja, za te umrijet ću. I sve dok živim, o tebi pjevat ću. Moja, moj živote, ljubavi. Srećo moja, tugo moja, moja posljednja i prva ljubavi. Zlato moje, sunce moje, dušo moja, ljubavi, srećo moja, tugo moja, moja posljednja i prva ljubavi, srećo moja, tugo moja.
Се одиш ти со кариерата така како што си одиш и газиш супер добро, а и те пратам. Се... Среќаш ли со сопки некакви во животот? Некој да те кочи, некој да ти прави работи кои што не сакаш да ги правиш, или што е тоа што тебе те нервира у цел овој период кога па да, ја градиш? Е, мене, у принцип, животот ми стана јавен, се се знаеш што правам. Че сега мислам дека веќе созрев малку повеќе од тоа што бев пред година или две и не гледам на мојот успех како нешто со кое што треба да се фалам, туку гледам на тоа со нешто кое што треба да созревам, да го чувам и да бидам попаметен, односно да сум свесен за одговорноста која што ја имам. Абе, имам една желба. Некако новогодишно се чувствувам, ми фали македонско нешто. Само ти си безсмртна, жива вода под земја. Кај што тонеш, ти извира. Само ти си безсмртна, жива вода под земја. Кај што тонеш, ти извираш. Векови, векови, заедно ке минеме, древна земја. Така е пишано, сестро, ништо да не видеме, ти без мене, јас без тебе. Жаре целосно, браво, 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 браво.
zemna se njoma kedonska. Taka je pišano, sestro, ništo da ne mi de me, ti bez mene. Имаш пеено некојаш на глумците пеат? Секоја година пеев. Секоја година? Секоја година. Греота е ти да не пееш? Да. И мината, оваа година усвари се возобнови, нели, таа манифестација. Така да настапував и оваа во опери и балет беш. Жаки е првата дама која што на времето формираше свој музички бенд. Така, Шарм. Женски музички бенд се викаше Шарм. Да. И бевте, беше составот од колку луѓе? Па три девојки бевме. Добро. Две гитари и устна хармоника, значи од средна школа уште заедно бевме. Имате некоја ваша авторска песна, нешто што имате? Па да. Само авторски и правевме тогаш. Како? Само авторски песни. А само авторски песни и правевме, да. Добро. И што би издвоила ти нешто од тој ваш? Работа нема. Работа нема. Да, тогаш беше. Убав. Чиф текст е тоа? Мој. Твој текст, а музика? Музика и текст. Да. Чекај, ти имаш пеено на Макфест, ако да. Не се лажам. Два тоа... пати. Мо? Два пати. Два пати? По одамна? Три пати. Два пати. Тоа, два, три, три пати, четири пати. Ајма да кажи ме, кажи си пеев два-три пати на Макфест. Ќе заборавам колку пати. Пеев на Макфест два-три пати. Добро? И бидејќи имаш пеено... И на Скопски два-три пати. И два-три пати на Скопски, и што, да, например, да. Ти од Скопски два-три пати и од ова Макфест два-три пати, што би одвоила нешто што така би ти остави, печаток тебе, како песничка, нешто што најмногу ти се допаѓа и нешто што можеме да го отпееме на нашата публика. Ова е песна за сите оние што не може да спијат во недела. Ај за оние кои што мислат дека сум дебела. Не можам да спијам кога нешто ќе ми текне без везе. Не можам да спијам кога нешто ќе ми тргне наопаку. И не можам да спијам цела ној се вртам, како некој да се фаќа се таа моја квака, како некој да ме вика без потреба, ќе срива цел град, веќе спије, а мене не ми се спије, мене ми се пие. Да спијам зашто малку сум дебела. Не можам да јадам сладко и не можам да носам кратко. А цел град веќе спије, а мене не ми се спије. Мене ми се, мене ми се пије. Не можам да спијам кога ќе изгубам на спортска прогноза. Па како може Реал да изгуби од Сарагоса? И не можам да спијам зашто Салси мислам, не можам да спијам зашто Салси чина, ма цел град веќе спије, а мене не ми се спије, мене ми се пије. Не можам да спијам, поготово у недела. Не можам да спијам и многу се нервирам кога некој на свирка ќе ми каже: и, Жаки, може нешто повесело на другарка ми е роден ден. Плиз. Браво за Жаки, браво за Жаки. Ти си оригинална, оригинална си. Добра си, ми се допаѓаш. Супер, ја и те пратам со години. Мислам, Стефан не те прати, он не е нормално подосна. Добро, после се роди. Знаеш понекогаш да си отидеш со друштвенце, со луѓе, со пријатели, со баба и така натаму да си седнете, така? Како не? Прво ексију почнуваме, прво среќа ексију, па српско народно, па оди на кантор. Што е тоа нешто? Например, ги момци ве се тукате и викаш се А, дур, ге, дур, бе, емол.
Што е нешто? Например, Здравко Чолич. Например, Здравко Чолич. Можеш да ми окренеш леđа, можеш да ми затвориш врата, можеш да ме купиш за топли сузама. Можеш да ме вараш за свима, свако може тебе да има. Neću da te ostavim njima, ti si mi takva suđena, ti si mi takva suđena. Spalio bih sve svoje pjesme, radio bih i što se ne sme, prodao bih zvijezde za tvoje poljubce. Možeš da me varaš sa svima, svako može tebe da ima. Neću da te ostavim njima, ti si mi takva suđena, ti si Мој, време е полека-полека да привршуваме и со оваа емисија, и ќе им се благодарам на гостите, на овие луѓе кои што прекрасно вечера си поминавме, нашите помагатели и луѓето без кои што се не може, односно луѓето кои што ни помагаат се ова да биде овака како што е, да тргнеме од првите, тоа се HD Print, луѓето кои што ни помогна ова студио да изгледа овака како што е, Пункт Мебел, наместниот на кој што седите, и нашите пријатели и оние кои што се најбитни, тоа е македонското кафе, најдоброто од Македонија. Стефан, ќе тргнам од тебе, иако не е по бонтон, пардон е моа. Жаки, еве ти тебе на раат кафенце да си се напиеш, да си уживаш. Фала многу. Рио, Рио премиум, Рио капучино, Рио гранде. Александра, изволте. Повели у твоето ново станче да си уживаш. Ова се флек кредити луѓето кои што може да ви обезбедат брзи пари во секое време. Повели? Еве, повели и за тебе. Луѓето кои што скоро цела деценија работат, функционираат на македонскиот пазар, Аутовелт, Кочани, луѓе кои што продаваат користени возила, тоа се возила до 5 години, возила кои што може да ги купите на
16, 34 или 56 рати возила кои што се прекрасни, со гаранција повели. Да? Аутовел се и мој поддржувачи и ќе си ги поздравам многу од Кочани и оттаму си купив автомобилот и по квалитетни возила Македонија нема од Аутовел. Ете ти, Томас, возила за кои што имате гаранција добри 2-3 години, возила кои што можат да ви услужат во секое време повели. Тоа е тоа, да не ги заборавиме. Единствениот македонски бистер, тоа е изворска вода, вода изворска негазирана и вода кожувчанка газирана вода. И, нормално, тиквеш, магнатниот бренд, која е во прашање, виното е едни единствени. Луѓе мои, ви благодарам уште еднаш, ви посакувам многу здравје, да сте здрави и живи. 24-та година ви помине овака лесно и брзо. И да се видиме повторно во некоја друга прилика. Така е, фала ти многу заре на поканата. Да си здрав и жив. И на преувавата енергија, стварно преувавата. Жаки, нешто за крај едно пистиче? Заеднички, заеднички. Заеднички, може. Знајуме си, подајем душу због тебе. Због нежности, због љубави, због вас. Прошло је све, за тебе ја сам сад, странно су ночи, а волим те и желим те. Pjevaću dok suze me zavole, ljubiću opusne mine izgore. Voleću dok oči se ne zatvore, za uvijek ćeš biti tu. Pjevaću dok suze me zavole, ljubiću opusne mine izgore. Чудо почи се затворе, за увек ќеш бити ту. Знају ми сви, продајем душу због тебе. Због нежности, због љубави, за тебе ја сам сад странац у ночи, а желим те и зовем те. Пјевачу док суза ме заболе, љубичу док усне ми не изгоре. Воле чудо почи се не затворе, заовек ќеш бити ту. Пјева чудо суза ме заволе, љуби чудо косне ми не изгоре. Воле чудо почи се не затворе, заовек ќеш бити ту. Nemoj oči da mi baraš, za tebe me nema. Ja si ti svoj boka stara, po dobro da ne znam. Kada isop koji si sega i od ovde bejaš, koga vike ne ti trebam kazna. Isop tebe, no i bez tebe. I ovoj život moj, ne baj kapela, štom te. Tell me, man, who's that?
slušam, niti zborda znam za tebe, ke smirim duša. Ako vidim sam sa sele, nema paza nazad, nema veke na sve celi, što i da mi kaža, koga neko je trepne velika.